дами и господа. Ајде, молам да се слушнеме. Почитувани присутни, дами и господа, во името на нашата институција Народен музеј Велес, сакам да ви се заблагодарам за вашата поддршка, за тоа што на културата и треба поддршка и вака треба да изгледа еден настан кој што овој настан баш денеска изгледа. Со тоа што можам да кажам дека сум горд и фала ви многу што дојдовте и што ги поддржавте овие млади, прекрасни архитекти, кои што ни носат еден проект кој што е врзан со нашиот град и кој што влече корени од естетиката на нашиот град, која што е карактеристична, кој што они после ќе објаснат малце повеќе за тоа. Денес нашиот град слави една естетска поезија создадена од една прекрасна група на млади архитекти и ентузијасти во естетиката. Поддржани се од Народен музеј Велес, поддржани се од Јасминка Дамјановска како раководител на Државниот архив на Република Македонија, подрачна единица Велес. Сакам да ги повикам младите прекрасни архитекти, гордоста на нашата земја. Ги повикувам Теодора Стевановска, Сара Јовановска и Марија Петрова. Тие се носители на проектот и сакам да ни кажат по нешто, да не запознаат и да ни направат една увертира во самиот проект. Благодарам. Ви благодарам. Ви благодарам на сите за присуството тука вечерва на оваа изложба, Вертикално населување на градот Велес, каде што ја претставивме оваа изложба преку една анализа на две типологии на приказ на едно вертикално домување. Тоа се две анализи, од кои што првата анализа е анализата на форма, каде што се претставени објектите, 13 вкупно различни форми на кули во градот Велес, од вкупно 21, бидејќи некои од нив се повторуваат, па така ги извлековме оние кои што се главни 13 форми. И тие форми се прикажани преку 3D модели. 3D модели кои што се изработени од еден транспарентен, продорен материјал, низ кој што пробива светлината и ја символизира формата како еден елемент кој што се вклопува со самата околина. Една продорност на самото живеење во една вертикална кула, па така се означени и со самата светлина. Втората анализа, вториот аспект кој што го разгледувавме е конструктивниот систем, како едно јасно и цврсто тело кое што ја носи самата форма, а тоа се прикажани објектите од бел материјал со една строгост, јасност на самиот конструктивен систем на секоја од кулите која што е скелет и ја носи самата форма на секоја од објектите. Околу нас, околу самите модели се прикажани сите кули, ги имаме и со фотографии, и со технички цртежи и основи на становите од секоја од кулите, па така може секоја од нив да ја разгледате. Секоја од нив има свое име во Велес и верувам дека сите кои што сте тука од Велес може лесно да ги препознаете и да ги видите секоја од нив. Ви благодарам.